15! Абе, е, бе, го, е, аз сега, че ти го пратя файлот се, отзипуй го сабой. Абе, вайрлесов цело време съм я онлайн, ти що мислиш? Па що ако съм дали, е, сега, отзипуй го, е, бе, го. Готови? Е, сега, отзипуй го, ако имаш проблем, иди на сайтот тамо, симди го тоа и би требало да работи. Ако не, нещо, па баре, бе. Ајте, чао. Добро бе, стварно си деген. Батка, жи ми све. Доста бе со тоа компјутер од 24 сата сега да мрне малце, отвори бе, големе светов бе. Абе, ти не знаеш кај отиде светов. Фати те, си женска бе. Мрне малце, остај за компјутерот. Женска? Па женска нормално, сино ќе да видиш мене шо ми се деси. Што ти се деси? Шо ми се деси, па треба да искочиш мазбич. Авион, не женска, авион. Дете заебај, каде бе? У дискотека бе, батка, треба да искочиш да прошеташ. Идеш у дискотека? Па како не идам? Вака е. Ја па не шо има фработа, бе, шо не викаш. Каква риба бе, човече, на шанг бе, седам се шмекаме цела вече. И? У миниче, но шо и? Ја гледам, она ме гледа. И? И викнав пијачка. Цар си бе ти за тие работи, како ти ти? И? Пијачка, нормално, и почна се смешка да се правим, ама тоа па му абече. И? Она ќе ми каже нешто, ја нешто музича, ја покрив танго, едно изигравме. Знаеш како стело гушкање, онака, ја кјарив шо и? И ја залапа? Е, не. А, бе, да. Не, се утепавме од лапање. И? Се диско, и нишо заваше дискотекава, кај кидаме, шо кидаме, цурава, вика, си идам дома, ја викам, слушай, дидеме до кај мене, бе. Де се ба? А, бе, озбилно. И оваа нешто као некјам вамо тамо, викам, бе, дојди, викам на пола сад до кај мене. Се качи? Е, па се качи како. Ја па со компјутерот цела време, бе, и? Ти за компјутерот као и шо и дома се, намалувам светло, пуштам музиче лагано, љубење тука, гушкање, пијачка извади винце, шо ја ти кажам, лепота. И? И шо и са? Толку ли бе, тоа е како кажа нешто? Добре, са, ај ке ти кажам се, и почнем да се облакам. Соблеков горе цела и ја почнав да се соблакам. Гушкање тука, љубење, што да ти кажам, баска као на филм. И? И нишо како што се љубиме, ја почнав више да со и цела со сукњата, со и гакичките и ги соблеков. Ти за голи, да ви ја гол, ја и она голи, онака гушнати. И тука си легнавме до новиот компјутер кој што ми е тука. Се пославме вака на кревет. До компјутер имаш? Нов имаме, не знаеш? А што батична плоча и процесор имаш? Dual Core Pentium на 3,6 со 2 мега кеш бе. Апдейт на фривејрот му направи одма тоа? Батка, нема нов драйвер на сайтот бе, шо да правам? Кој бе нема нов драйвер? Колко му збориш ти, еве, гледај тука? Нема бе на фривејрот, бе, живи, без ти кажем. Джабе ти е таков кор процесор, Dual со 2 кеш мега, него. Еве ти бе, како може да не му направиш апдейт? K15!